За над 4600 денари поскапела потрошувачката кошничка за само една година, додека за 2980 денари од почетокот на годината, пресметал синдикатот. Според нив, синдикалната минимална кошница за мај изнесува 38.791 денар, што е за 8,32% повеќе во однос на јануари годинава. Според анализата на Сојузот на синдикати на Македонија, зголемувањето на минималната синдикална кошничка расте поради енормниот пораст на цените. Најголемо зголемување има кај исхраната и пијалоците за 3,3 на сто во однос на претходниот месец март во 2022 година, додека пак споредено со претходната 2021 година, истиот месец зголемено е за 17 на сто. Информираат од синдикатот. Од овие причини од синдикатот бараат итно склучување на општиот колективен договор за јавен сектор со зголемување на платите на работниците за најмалку 2806 денари во нето на секој работник во јавен сектор. Во спротивно, потсетуваат на донесената одлука за одржување на генерален штрајк во јавниот сектор закажан за 22 јуни.